Социјалдемократскиот сојуз е позната како партија која не само што не изградила, туку и ги демолира и вандализира државните објекти и споменици на хероите на Македонија кои ги изградил некој друг. Сета своја фрустрација, затоа што иако имале прилика, не направиле нешто од вредност за државата или не оддале почит за хероите на државата, денес Социјалдемократскиот сојуз ја лечи фрлајќи бои врз државниот имот и уништувајќи го споменот на оние кои гинеле за државата која денес Социјалдемократскиот сојуз ја уништува.